Во продолжение на утринската програма, во однос на надпреварот што следи утре, в сабота, на ИКАС, најзначајниот кајак надпревар во Македонија, ќе разговарам со најдобриот македонски кајакар на диви води, Ангел Петрушев. Ангел, јас не велам дека си најдобар, тоа резултатите го покажуваат. Неколку години назад си најдобар кајакар во Македонија, лани беше 6-ти во Европа. Најдобриот резултат што еден македонски кајакар го има направено, остварено, реализирано. Тоа е обврска за она што следи. Добро утро, пред се би сакал да ги поздравам вашите гледачи и најнапред би ги повикал да кој е во можност да дојде на кањонот Матка да учествува и да види една убавина, природа, луѓе, дружење и секако да ги поддржи нашите надпреварувачи и да ни даде мотив бидејќи се надпреваруваме на домашен терен, а публиката, поддршката на домашен терен е најбитна. Да подсетиме, утре се вози ИКАС, меѓународниот куп во кајак на диви води. Дали си подготвен? Ти си трикратен освојуваш на овој куп. Дали си подготвен за нов предизвик? Да, како што кажано, тука би те исправил, бидејќи сум освојуваш 4 пати на линденсиот кајак слалом. Па се надевам на добар пласман, бидејќи конкуренцијата е добра. Оваа година во сабота ќе се вози линденсиот кајак слалом, а во недела ќе имаме ICF ранкинг, односно C класа на светска категорија, каде што за прв пат ја добиваме ова надпреварување и тука се собираат бодови за настап на светските купови за идната година, бидејќи има некои правила изменети, некои изменети правила и сега со овие ICF C класи се собира бодови за да овозможиме настап на оние светски купови. Да подсетиме кои години се го освои и ти сега уште си на возраст до 23 години, не си во сениорска категорија, уште си во младинските категории. Кои се години го освои Матка купот? Па како прв надпревар ми беше 2019 година каде што забележав победа. Потоа во 2020 година за жал не одржавме надпревари заради короната. Потоа во 2021 година освои второ место и 2022, трета и четврта сум првопласиран. Чи се на навик? Па може да се каже. Добро, реков дека тоа предизвик, тешко е да се стигне на врвот, но уште потешко да се остане таму. Посебно и ланското 6-то место најдобар пласман еден македонски кајакар. Годинава веќе имаш предизвик на овие 2 дена, сабот и недела, викендов, но веќе се одржа и оние елиминарни надпревари за селекција на Македонија, каде што се составуваше екипата за европските и светски првенства во кајак, кои што ќе се одржат оваа година, но и за во младинска категорија, значи може да имаш 4 настапа во најврвни надпреварувања. Да, како што кажа, изминатиот викенд се одржа изборните надпревари за влез во репрезентација, каде што јас бев првопласиран и веќе 6-та година поред сум водец на македонската репрезентација во сениори, во јуниори и U23 години. Можам да му честитам и да го пофалам мојот клубски колега Стефан Рибарси, кој беше второпласиран и се надевам дека заедно ќе ја представиме Македонија на сите интернационални надпревари. Да, имаме Европско првенство за сениори, кој ќе се одржи во Париз на Олимписката патека. Потоа имаме светско првенство што ќе се одржи во Фоикс, Франција. Тоа ќе биде после долги години на таа патека да се одржи некое првенство. Потоа имаме Европско првенство за јуниори и U23 години во Солкан, Словенија, каде што веќе сме настапували и можам да кажам дека таму имам освоено финале, односно 11-то место во јуниорска категорија. Ако не се лажам, ама на Тацен беше тоа кој што беше 6-ти, така? Тоа се две различни патеки? Така, да. Тоа е во Љубљана. Така да прашам дали ти лежите патеката, но биле различни. Тоа ми е прашањето. Но затоа ќе веслаш во Париз на Олимписката патека? Па да, се надевам дека ќе земам учество на Олимписката патека во Париз, каде што за жал не успеав на Олимпијадата да настапам, но сега мислам дека би имал прилика да ја осетам онаа вода, оној филинг на вода. Да, како што кажав, измеѓу реката Сава и Соча се многу различни, бидејќи каде што се одржа лани Европското сениорско, каде што бев 6-то место, е многу по-техничка стаза, сака многу повише размислување со глава отколку сила, а доколку Соча е под друго, она сака многу да се спремен физички. И психички, а многу повише физички.
Добро. Сега да се сконцентрираш на надпреварите викендов, она што те чека утре и задутре, ти посакувам многу успех, но нема да се збогуваме бидејќи ќе престојат оние значајни надпревари, тогаш ќе ни идеш повторно гостин за тие очекувања и она што го планираш или резултат како што ќе очекуваш на тие светски европски првенства. Најнапред успех утре во Скопје на ИКАС Илнитенскиот матка турнир. Ви благодарам и уште една за крај би напоменал кој е во можност да повели на кањонот матка, нема да зажали, верувајте ми. Тоа беше Ангел Петрушев, најдобриот македонски кајакар на Деви води, кој што е дел од селекцијата на Македонија, која што утре и задутре ќе весла на надпреварите на матка. Студио